Проектот Мрежа на ромски граѓански организации е одговор на ромската заедница што го реализира Здружението за правата на Ромите Штип, се одвива според планираните активности. Бевме сведоци на тоа што се случуваше и во Скопје, во Holiday Inn, организиравме пресконференција со промовирање на активностите на самиот проект. Активностите ги спроведуваме целосно и навремено, со тоа што сега ни се во фаза на одлучување на малите грантови. Денеска, утре ќе ја донесеме конечната одлука кои ќе бидат грантистите конечно на нашиот проект и кои ќе спроведуваат активности поврзани со самата ромска заедница. Во рамки на проектот е планирано да се реализираат 20 работилници низ различни градови во земјата, а предвидени се и обуки за претставници на локалната самоуправа. Имаме предвидено 20 работилници кои во текот на наредниот период ќе течат низ сите 10 градови кои се предвидени во самиот проект, по две работилници во град, и семинарите, обуките за претставниците на локалните самоуправи и на невладините организации. Проектот Мрежа на ромски граѓански организации одговор на ромската заедница има за цел подигнување на свеста на ромската популација, но исто така и влијание врз процесите за поквалитетно живеење на оваа заедница.